Пратеникот на СДСМ, Оливер Спасовски, побара поддршка од 10 пратеници за да се премине на следната точка од дневниот ред, а тоа е избор на председател на Собранието. Дебатата во Собранието се насочи на тоа дали барањето на социјалдемократите итно да се расправа за избор на спикер е деловнички или не. СДСМ се повикува на деловникот и тоа на член 78, кој предвидува дека во текот на седницата по предлог и на пратеник поддржан од 10 пратеници Собранието одлучува по секој предлог да се гласа за измени во редоследот на претресот по точките од дневниот ред. Поддршка добија и од пратениците на ДУИ. Сите додавки што сега си ги додавате ги нема во деловникот. Овие пратеници ќе дискутираат кога ќе дојдеме на таа точка. Овие ќе реплицираат кога ќе се вратиме на таа точка. И затоа нема потреба од нервоза, која мене ми е сосема јасна. Самите сте го збибериле тоа што сега го жнеете. Ви предлагам излез од ситуацијава. Комисијата за прашање на изборите и именувањата не избира само председател. Избира работни тела, избира групи за соработки, избира други носители на функции во институциите чии основач е Собранието. Правото за избор на председател го имат и 20 пратеника. Формирајте две групи по 20 пратеника, предлагајте, че расправаме до миле воле. Преседавачот Трајко Велјановски одговори дека деловникот не дозволува на сред расправа за една точка од дневниот ред да се оди на друга точка. Додека не се исцрпи листата на пријавени за збор, не може да се оди за избор на собраниски спикер. Велјановски им порача на пратениците на СДСМ дека некој погрешно ги советувал. ВМРО ДПМН обвини за обид за насилно одземање на правото на збор. Така како што сме ја почнале оваа седница, така и да ја завршиме. Не може интересот на еден човек и неговата амбиција, наместо да биде на суд, да биде во столчето за премиер, да биде залог за целата држава. И не може тоа да биде доволно оправдание да се крши деловникот и да ни се забрани нам да го искажеме своето мислење, за овде да се протурка платформа и да биде избран тој кој што според деловникот молчеше во ова собрание, и никој, ниту од СДСМ, ниту Джевата Деми, ниту Зијадин Села, не му префрли и не го укори дека тоа е диктатура, дека е тоа самоволие и дека е тоа попречување на демократијата. Што сакате вие денес да направите? Класичен преседан, да одземете светост, право на збор на пратеник. Каде тоа го има во една земја во светов, кажете ми го. Освен во Северна Кореја. Ова што денес вие го правите, се методите на Ким Унг Јанг, како го викаат. Вие спроведувате демократија што се практицира во една земја во светот, Северна Кореја. Дебатата за тоа дали предлогот на СДСМ е деловнички или не продолжи и за време на паузата во прес-центарот на Собранието. Илија Димовски од ВМРО ДПМН вели дека имале информации за сценарио на СДСМ за груп обид да ги спречат пратениците да говорат. Овој дрзок обид со прекршување и со желба за одзимање на правото на збор е досега невиден во Собранието на Република Македонија. Ние сакаме да упатиме апел никој да не се обидува да применува нити политичко, нити ефективно насилство во работата на Собранието на Република Македонија, да ја смири нервозата, да го смири своето нетрпение и да дозволи процедурите да си течат така како што досега секогаш во согласно со деловникот на Република Македонија течеле. По него изјава даде и Оливер Спасовски од СДСМ. Вели дека мнозинството во парламентот бара начин да се избере председател. Го обвини Велјановски дека го крши деловникот и ја узурпира позицијата. Ова го направивме се со цел да се одблокира ова седница на Собранието на Република Македонија за да може да се избере председател и на тој начин да биде во полна функција Собранието на Република Македонија како највисок законодавен и представнички орган на граѓаните на Република Македонија. Веќе 9-ти ден трае расправата по точката за избор на членови на Комисијата за избори и именувања со процедурални забелешки, реплики и контрареплики. Согласно договореното, во Комисијата ВМРО ДПМН ќе биде застапена со 6 членови, СДСМ ќе има 5, а ДУИ БЕСА по 1 член.